Орденот Свети Никола Штип годинава постхумно му го доделува на првиот претседател на Македонија, штипјанецот Киро Глигоров. Како негови сограѓани, имаме должност да ги зачуваме од заборав неговите големи достигнувања, да покажеме доблест и капацитет да му го обезбедиме вистинското место во историјата на нашата земја. Претседателот Киро Глигоров е историска фигура со огромни заслуги, за кои што, што и да направиме, ќе биде малку за да му се одолжиме и заблагодариме. Освен орден, годинава по повод патронот на градот ќе се доделат и четири признанија, и тоа на стопанственикот Трајан Ангелов, фудбалерот Бобан Николов и актерките Сања Арсовска и Наташа Петровиќ, на која ова и е второ признание Свети Никола. Првото го доби во 2011 година. Сите овие добитници ги избравме по критериумите на нивните достигнувања кои што ги имаат, посебно зборуваме овде за наши штипјани, кои што во изминатата година, но во изминатите повеќе години, оставиле свој впечаток и печат за нашиот град и за цела Република Македонија. Јас би рекол, бидејќи се препознатливи по своите достигнувања во своите професии кај што ги работат. Инаку, прославата за Свети Никола ќе започне во четврток на 18 декември со празнична вечерна богослужба и свечена академија, а ќе продолжи во вторник на 19 со архиерејска литургија, литија и кршење на славскиот колач. Во склоп на програмата ќе се одбележи и 94 годишнината од раѓањето на Ацо Шопов преку натпревар меѓу младите и положување на цвеќе на неговиот гроб. Програмата завршува со голем новогодишен концерт закажан за во четврток, 21 декември, со почеток во 19 часот во Мултимедијалниот центар.